Позади на ова, освен Оливер Спасовски, ниту еден друг пратеник не е од втората изборна единица што го поднел амандманот. Малку лошо ви брифирале од општинската организација. Прво е лага дека значајното зголемување на бројот на згради во Ѓорче Петров во последните 3 години, тоа е лажно нешто што е тврдено. За тоа зошто е зголемен бројот на згради, ќе си го прашате поранешниот ваш градоначалник Кафанџие, добро знаете за кого зборувам. Ова е проблем кој што е акутен во последните 20, 25 години и можам со задоволство да кажам дека ќе биде решен. Ова е проблем кој што чини проект од прилика 6 милиони евра и кој што е во надлежност на ЈП Водовод и канализација, скопското претпријатие, со кое што треба на високата зона, некаде тука помеѓу Ѓорче 2 на тромеѓето, да се изгради еден резервоар, кој што има изработен проект, и со Господ напред, со помош на владата и со помош на новата локална самоуправа во градот Скопје, овој проект ќе биде реализиран. И сите оние кои што живеат во високата зона на Ѓорче Петров, конечно, после 20, 25 години, ќе добијат нормално снабдување со вода. Тоа што го кажа заменикот е вистина. Во овој момент се изведуваат неколку капитални проекти и во наредниот период ќе продолжат да се реализираат и со задоволство можам да кажам дека за некои од 12 до 16 месеци сите оние големи капитални проекти или проблеми кои што биле акутни за жителите на Ѓорче Петров ќе бидат надминати, за да може квалитетот на животот кој што го имаат да биде подобрен за неколку степени во насока на подобрување на самиот квалитет на хабитатот во кој што престојуваат. Благодарам.